За 4% се зголемени трошоците за живеење овој во однос на минатогодишниот јули. Статистичарите најголем пораст бележат кај исхраната, тутунот, пијалоците, облеката и обувките. Доколку се споредува пак со претходниот месец, трошоците ни се намалиле за околу 1%. Тоа е резултат на пониските цени на зеленчукот за дури 20 и на овошјето за 2,4%. На вкупните трошоци во јули влијаело и намалувањето на цената на струјата, која со одлука на регулаторите е пониска за 4,5%. Наспроти ваквите намалувања, во јули во однос на јуни, поскапо ги плаќавме алкохолните пијалоци, свежото и киселото млеко, јајцата. Ако во јули поевтини струјата, пораснаа цените на течните горива и гасот за домаќинствата. Ваквите ценовни разлики, условија ова лето цените на мало според статистичарите да пораснат за 2,5, а трошоците на живот за 4%.